Здраво на сите! Ова се мои рецепти и денес ќе правиме чизкејк со малини. Да започнеме со состојките. Ќе ви треба 85 грама чоколадни бисквити, 50 грама стопен путер, 300 грама крем сирење, една супена лажица обично брашно, 90 грама фин ситен шеќер, две капки екстракт од ванила, едно јајце и една жолчка, 70 милилитри кисела павлака, малини, дополнителен шеќер и вода за преливот. За подготовка на овој рецепт користиме делимано округла тава и делимано тава за пржење. Убаво замотајте ги чоколадните бисквити во целофан и издробете ги со сукалка. Ова можете да го направите и во кујнски апарат, но тогаш ќе имате повеќе за чистење и дефинитивно не е толку забавно. Убаво измешајте ги дробените чоколадни бисквити и стопениот путер и потрудете се двата елемента да бидат целосно споени. Рамномерно распоредете ја смесата врз основата и ставете ја кратко време во фрижидер да се излади. А сега да го направиме делот со сирењето. Полесно не може да биде. Измешајте го крем сирењето со брашното, шеќерот, екстрактот од ванила, јајцето и жолчката од јајце и киселата павлака. Мешајте неколку минути додека смесата да стане лесна и пенеста. Сипете ја смесата врз основата од бисквити и рамномерно распоредете ја. Потоа ставете ја да се пече 30 минути во рерна загреана на 180 степени. Ако имате рерна со вентилатор, подесете ја температурата на 160 степени. Ставете ги малините во шеќер и вода и оставете ги да искрчкаат за да добиете сладок и леплив сос. Извадете го чизкејкот од рерна и оставете го да се излади, а потоа ставете го во фрижидер да отстои 1 час за полесно да го извадите од тавата. Превртете го на чинија и украсете го со сосот од малини и неколку цели свежи малини. Ова е печен чизкејк, но има и други варијанти за кои не е потребно толку време за подготовка. Можете да ставите овошје во смесата за чизкејк пред да ја испечете или пак да експериментирате со вкусовите. За овој рецепт одлично одговараат и вкусови на цитрусово овошје како што се лимонот или зелениот лимон. И не заборавај, на сите ни е потребна идеја во кујната. Затоа биди вистински пријател и сподели.